Фирмата за трговија со електрична енергија РЕС во следниот период ќе го прошири своето работење со дел од државните и локалните институции каде ќе даде поволни услови за снабдување со електрична енергија. РЕС досега снабдуваше исклучиво компании од приватниот сектор, но со оглед на тешката ситуација во која се најдоа институциите поради високите сметки за електрична енергија, дел од нив упатија повици за учество со цел зголемување на конкуренцијата. Нашата компанија ќе понуди поевтина електрична енергија на општините за јавното осветлување во ноќните часови, што како јавна услуга се најде прва на удар на мерките за штедење во текот на енергетската криза. Изјавија од РЕС. Што ова ќе значи за општините? Па добро, во изминатиот период имавме доста проблеми од типот на понудувачи за набавка на електрична енергија. Се надевам дека еве доколку ова весте вистината, дека ќе имаме некоја поповолна понуда за во едно време да можеме без рестрикции и без потешкоти да ги платиме оние сметки за струја и да пред се го обавуваме, ја обавуваме услугата, односно личното осветлување без проблем кон жителите. Се надевам на, еве навистина, доколку е така, на една позитивна вест, која што во едно време ќе ни значи доста. Да бидеме искрени, логично е дека доколку дојдеме до компанија што би понудила пониска цена за електричната енергија, дека ќе бидеме во корист и општината како институција, но и граѓаните секако. Ние сега за сега немаме таква понуда, но доколку би имале, секако дека ќе ја разгледаме, доколку има услови би ја прифатиле, нормално се во интерес на граѓаните и на институциите. На овој начин се очекува дел од општините да ги надминат проблемите со обезбедување на енергија за улично осветлување, што беше загрозено од високата цена на струјата и доведе до тоа општините да не можат да ги сервисираат исклучително високите сметки,